Во рамките на реализацијата на проектот Чистење, нивелирање и одржување на отворените одводни канали во општина Илинден, во тек е машинско и рачно чистење на секундарниот А канал во населбата Илинден во должина од 3000 метри. Од почетокот на годината досега се исчистени 26 километри отворени одводни канали, од кои 4300 метри се новоизградени канали како дел од реализацијата на проектот за изградба и подобрување на системот за зафаќање и одведување на атмосферските води. Согласно акциониот план за чистење на каналската мрежа за 2018 година, во рамки на континуираното машинско и рачно чистење, нивелирање и одржување на главната, секундарна и терцијална мрежа на подрачјето на општината, следува чистење на главниот канал Горна зона во централниот дел од населбата Илинден и населеното место Марино, во должина од 4000 метри. Поради рамничарскиот терен на кој што се наоѓа општина Илинден, подложен на покачување на нивото на подземни води, континуирано се одржуваат главните, секундарните и терцијалните одводни канали во должина од 120 километри, со кои што се овозможува зафаќање и непречен проток на атмосферските води и високите подземни води.